Македонија доби нов студен туш од Брисел. По сѐ изгледа, бугарското вето станува реалност. Во декларацијата на Самитот за Западен Балкан, која беше усвоена, лидерите на Европската Унија ја повикуваат нашата држава да ги реши билатералните прашања, а експлицитно се споменува и договорот со Бугарија. За европските челници сега тој стана исто важен како и договорот од Преспа. Токму нашиот источен сосед е најновата пречка на Македонија на евроинтегративниот пат. Сега услов стана откажување од македонскиот јазик и македонското малцинство, како и голем дел од нашата историја. Дека договор со Бугарија за историските прашања е клучен за напредокот кон ЕУ, стои во декларацијата на Самитот во Загреб. Европска Унија целосно го поддржува залогот на партнерите од Западен Балкан за инклузивна регионална соработка и зајакнување на добрососедските односи, вклучително и со земјите членки на ЕУ. Спроведувањето билатерални договори со добра волја и со опипливи резултати, вклучително и договорот од Преспа со Грција и договорот за добрососедски односи со Бугарија, останува важно во овој поглед. Иако директно запрашан, вицепремиерот за европски прашања Бујар Османи не одговори дали Македонија е подготвена да се откаже од јазикот, малцинството и поголем дел од историјата на сметка на Бугарија. Тој само кажа дека сме имале договор со источниот сосед кој мора да се имплементира. Сме свесни дека имаме потпишано договор за добрососедски односи со Бугарија, имаме потпишано Преспански договор со Грција и таму има работи кои што треба да се имплементираат. Дека Бугарија се подготвува да стави вето на пристапните преговори на Македонија со ЕУ, се закани европратеникот Андреј Ковачев, кој доаѓа од партијата ГЕРБ на премиерот на Бугарија Бојко Борисов. Тој вели дека е против стопирање на работата на Комисијата за историските прашања поради изборите во Македонија. Ако до месец јуни не проработи историската комисија и властите во Скопје продолжат со фалсификување на историјата, Бугарија нема да даде согласност за започнување на предпристапните преговори. Пред околу една недела, опозицијата објави бугарски документ кој беше криен од страна на власта, а стана дел и од официјалните документи на Европската Унија. Во него Бугарија бара Македонија да се откаже од македонскиот јазик, малцинството, голем дел од својата историја, што значи и признавање дека Гоце Делчев е бугарин, иако македонската влада веќе се израдува на добиен датум за старт на преговори, сепак ако повторно се лизна, зборовите проширување или интеграција во ЕУ ги нема никаде во нацрт текстот на декларацијата од Загреб.